почитувани, Кочо Ангјушев и Зоран Заев ќе остават повеќе од 1000 работници на улица. Кавадаречкиот металурски гигант Фени е пред затворање поради бизнис интересите на Кочо Ангјушев. Фирмата која го снабдува Фени со електрична енергија, ЕДС, а која е во собственост на вице-премиерот Кочо Ангјушев, веќе ја блокираше сметката на Фени. Судбината на околу 1000 работници, но и на комбинатот, е во рацете на Ангјушеви. Извршители веќе го попишуваат имотот на Фени, кој треба да биде запленет. Само дел од вработените одат на работа. Ова ли е животот кој го ветуваа Заев и СДС пред изборите? За овие 100 дена граѓаните видоа во чии интерес работи владата, во чии џебови завршија тендерите и кој ги превзема фабриките за багателни пари. Прашуваме, во чии интерес е да се затвори Фени? Дали ова значи свесно обезвреднување на капиталот за подоцна да припадне во рацете на бизнис двоецот Заев Ангјушев? Металурскиот комбинат Фени со децении наназад значи екзистенција на луѓето во Тиквешијата. Покрај директните вработувања, речиси секој поголем бизнис е директно или индиректно поврзан со комбинатот. Многу добавувачи, транспортери, шпедитори соработуваат со Фени и сега нивната работа и нивните вработувања се доведени во прашање. Нема оправдување за затворање на гигантот, од кого зависи екзистенцијата на илјадници жители на Тиквешијата. До само пред неколку месеци овој капацитет работеше со полна пареа. Затоа, на 15. октомври, граѓаните ќе ги казнат ваквите погубни политики на СДС. Благодарам.